Кризниот штаб на општина Тетово вчера го одржа третиот состанок на кој се разговарало за состојбите по поплавите и пожарот што го зафати магазинот за изолациони материјали во градот. Посебен акцент на оваа средба бил ставен на известувањето за преземените активности за актуелната состојба и степенот до кој се идентификувани штетите предизвикани од овие непогоди. Констатиравме, значи, од известувањето на отделните институции дека по налог на јавен обвинител е направено контрола на самото место и се чека информација за причините на пожарот. Исто така по налог на јавното обвинителство фабриката е под надзор, материјалите кои се останати не може да се тргнат, да се расчистат од таму, се додека не се констатират причините од пожарот. Што се однесува до информирањето од другите институции и од Центарот за управување со кризи и од Дирекцијата за заштита и спасување и од општина Тетово информира дека владата навремено е информирана, но се уште немаме никаков одговор во кој дел владата ќе излезе во пресрет на сите граѓани кои се соочија со ваквата ситуација. Ние очекуваме и се надеваме дека во следниот период владата ќе ни излезе во пресрет и ќе ни помогне, односно со заеднички сили ќе можеме подобро да се справиме со ова ситуација. Од другите институции не информира дека односно од општината, од сектор за внатрешни работи и од двете институции кои се занимаваат со исправување во кризни ситуации, информира дека до сега се пријавени над 130 случаи на оштети и штети направени и од поплавите и од пожарот, од кои околу 97 се поплавени куќи, домови и подруми, а другите се оштетени јавни инфраструктура и јавни институции и приватни, односно земјоделски парцели. Затоа одлучивме од денеска да, значи од понеделник, комисијата формирана во рамките на општината, затоа што немаме информации, како што кажав, од владата, дали ќе се формира владина комисија која ќе излезе да се справи со проценка и со оштета на граѓаните, затоа ние не чекаме, не остануваме на тоа да чекаме што ќе се случи. Од понеделник веќе во општината е формирана комисија за проценка на штетите. Од понеделник ќе излезат на терен и во текот на следната недела ќе имаме информации и пореално колку се направените штети, за да понатаму видиме како може да им излеземе во пресрет на граѓаните. Исто така, што се однесува во делот на чистење, миење на улиците и на јавните површини, како и дезинфицирање на истите и на приватните куќи, информираме дека во рамките на општината со тие капацитети е направена тој процес на дезинфекција и миење и чистење на улиците. Чекавме исто така од владата, но се уште немаме одговор во кој дел тие би можеле да се вклучат. Затоа дадовме налог на јавното комунално предпријатие и на противпожарната единица од вечерва и наредниот период поинтензивно и по пријава на граѓаните, но и по информациите кои ги имат, да се продолжи процесот на чистење на улиците, на миење на јавните површини и на дезинфицирање на истите. Значи, општина Тетово и понатаму ќе продолжи да се справи со сите последици кои ни се случија како резултат на поплавите. Веќе сте информирани дека поголемиот дел на штета кој беше направен во улица 146 веќе од општината и се излезени на терен. Истите ќе се поправат. Патниот правец од Шипковица кон Бродец е чистен, е чист и проден. Во следниот период ќе се тргне и останатиот дел на материјалот кој е донесен од поплавите, и во тој дел, освен поддршката што ја имавме од приватните бизниси, за жал немавме некоја посериозна поддршка од централните институции.